Во септември годинава завршува комплексниот и обемен проект на Центарот за унапредување на Пелагонискиот плански регион „Градиме партнерства“ и наскоро сите резултати од имплементацијата ќе ги објавеле. По завршувањето на летните одмори и конституирањето на новата влада, Центарот ја утврдил програмата за работа оваа есен. Ќе отпочне со реализација на шест нови проекти, кои што ги добивме од Бирото за регионален развој, средствата, значи, преку Министерството за локална самоуправа, а се однесуваат на проектите кои што ги аплициравме минатата година за наредната, односно за имплементација во 2011. Советот за развој на Пелагонискиот плански регион истите ги одобрил и со нивна одлука понатаму аплицирале, па на последната седница по прифаќањето на информацијата за нивното одобрување се усогласил и текот на реализација на истите. Вкупната вредност на сите овие проекти изнесува околу 12 милиони денари, сума која што првично беше проектирана да биде 18, меѓутоа заради состојбите општо познати, нели, со светската економска криза, буџетот на Република Македонија претрпи ребаланс и средствата наменети за сите региони пропорционално беа намалени. Меѓутоа, сметаме дека и овие средства, иако во иднина е најавено дека ќе бидат доста покачени, сепак мислиме дека и импактот од овие средства ќе се почувствува, бидејќи оценуваме проектите кои што сме ги аплицирале навистина се со ботом-ап пристап и произлегуваат од она што на терен е барано и потребно. Инаку, од пред еден месец Центарот се пресели во нови простории, односно кај поранешно Радио Битола.